Dacevski. Inaku entrepreneur cel život. Nekada 92. počna pomalce neseriozno, ama 99. godina mnogo seriozno su entrepreneurshipa. Ja sam jedan od osnivačite na Silus i od toa vreme pa do sega sam napravil повеќе фирми кои се занимавале претежно било IT, ама во различни сектори. Нешто било колаборација со фирми, нешто било end продукт. Сега, кои три? Најверојатно се повеќе. Во суштина, предпоставам дека тоа е искуството кое го имам во градењето на и на продукти, и на сервиси. Значи, тоа е едната работа, сигурно. Желбата да создавам нови работи е предпоставувам втората. И третата особина е сакам да го делам знаењето и искуството што сум го постигнал низ годините. И до сега генерално имам баш онака споделено искуство со барем три стартапа, од кои два се веќе успешни, независно си се градат и си се движат низ простор. Па генерално, дали е светски или е локален, секој предприемач треба да биде упорен. Генерално, да се преиспитува за насоките на неговото делување и да знае кога е моментот каде што ќе треба хајде да се откаже ако треба, пошто знаете како со стартапите, работата е дека по почетокот се идеја, а дали таа идеја ќе биде успешна или не, зависи само од тие што ја движат. Па генерално не знам во моментот точно да ви кажам, ама би требало да е преку 10 милиона евра. Генерално, мотивацијата е да се оди напред. Значи да се движи, кога се лошите денови, се движи заради тоа што тие како и да ќе поминат. Кога се добрите денови, да се движи можеби малце побрзо да се пригрби што повеќе од доброто.